Стоев тука мирно и зерено, гледајќи ги луѓето како доаѓаат и минуваат. И баш вчера дојде еден човек со неговото дете и вика: „Ајде, качи се да бидеш јак како мене.“ И јас сакав да им кажам: „Знам дека личам на обично дрво, ама во моето срце има магија и живот. Ама сепак тука ќе си останам како сите. И ќе ги чувам нивните тајни, ќе бидам најубавото дрво на светот и најубавото дрво. Секогаш ќе бидам за нив, за сите, ќе им ги чувам тајните, секогаш и секогаш, секогаш.“ Ама вчера дојде една баба и требаше дрво за огнот. И она почна да цепе од мене дрво. Цепе, цепе и фати за коренот да цепе. И јас паднав. И не бев више најдоброто дрво.